Колку е реална можноста земјава да оди на предвремени парламентарни избори? Прашањето деновиве повторно го актуализираа лидерите на политичките партии, кои изразија подготвеност за изборно соочување, но засега никој не сака да иницира предвремено гласање. Евентуалното нивно одражување според дел од политичките аналитичари е можно до година на пролет, поради важноста на техничката влада уште на овие парламентарни избори. Не гледам логика ниту пак термин тие да се одржат во текот на оваа година. Единствен логичен термин е пролет 2027, термин за кој се шпекулира подолго време. Имајќи предвид дека поради фактот што уште овој пат останува пржинската влада, има 100 дена техничка влада. Така што тоа тешко да се случи на есен, а и на зима тешко се одржуваат избори затоа што некои села стануваат непристапни. Доколку се одржат евентуални предвремени парламентарни избори, тоа ќе биде напролет, бидејќи се уште важи законот за така наречената пржински или техничка влада, доколку се одржат кон крајот на оваа година, веќе на почетокот на септември ние мора да имаме согласно законот и уставот пржинска техничка влада од 100 дена, односно да бидат предложени технички премиер, министри од редовите на опозицијата. Такво нешто за сега не гледаме. Можен повод за предизборно соочување Арсовски гледа во евентуална внатрешна или надворешна криза, а според Атанасовски, искуствата во политиката досега покажале дека предвремени избори може да се случат и без поголем и конкретен мотив. Според него клучот за нивно одражување сепак е во рацете на владеачкото мнозинство. Доколку нема вистински контекст, односно доколку нема некаква политичка ситуација или проблем кој единствено се решава со предвремени парламентарни избори, најголем дел од гласачите ќе ги оценат таквите предвремени парламентарни избори само како политички маневар. И тоа е во моментот борбата на политичките партии, кој ќе биде условно виновник за одржување на предвремени парламентарни избори. Може да се случи некаква политичка криза, блокирање на собранието, може да се случи некаква внатрешна коалицијска препирка во рамки на владеачката коалиција. Може да се случи некаква надворешна политичка криза, да речеме уставни измени или притисок од Европската унија. Контекстот може да биде поширок, но во секој случај треба да биде таков, за да предвремените парламентарни избори станат решение, а не само политички маневри. Може тие да бидат предизвикани од, да речеме, некаков договор меѓу власт и опозицијата или фрлена ракавица што се вели од опозицијата кон власта, па власта веднаш да прифати. Во Македонија воопшто не ме изненадува и да нема некоја особена значителна политичка причина, да нема некоја безбедносна општествена или политичка криза, да се распишат нови предвремени парламентарни избори. Премиерот Мицкоски деновиве порача дека доколку бидат предизвикани од опозицијата, ќе прифатат предвремени избори. Но Филипче вели дека тој нема да биде алиби за нивно одражување и дека СДСМ нема да ги иницира. Влен досега не се изјасниле. Единствено опозицијската ДУИ отворено бара веднаш да се распушти собранието и да се определи датум за предвремено изборно соочување.